Сиво го набљудуваше периодот на предизборната кампања со 50 набљудувачи, додека на денот на гласање во првиот круг се акредитираа 75 мобилни набљудувачи, а во вториот круг со 113 набљудувачи. На терен излегоа и 60 активисти и волонтери на Цивил и други организации кои соработуваа со Цивил. Во текот на гласањето, акредитираните набљудувачи на Цивил фатија околу 5% од вкупно 3480 избирачки места во речиси сите општини на земјата во првиот круг и 10% од вториот круг. Цивил го наблюдуваше изборниот процес во рамките на проектот Слободни избори 2014, финансиран од амбасадата на САД, Швајцарската агенција за развој и соработка, Министерството за надворешни работи на Сојузна Република Германија, Фондацијата Институт Отворено општество Македонија и Форум Цивилен мировен сервис програма Македонија. Цивил воедно ќе публикува обширен и детален извештај за нерегуларностите во текот на целиот изборен процес на крајот на овој проект. Подетални информации во врска со нерегуларностите, односно едно сумирање на сите нерегуларности кои што ги нотираше дескот на Цивил, ќе ни кажат повеќе Мери Ордановска и Џабир Дерала. Фала, Петар. Јас имам овде еден извештај кој е прилично финализиран и уште повеќе детализиран. Пред неколку часа, кога започнавме со финализацијата, по телефон една наша соработничка ми кажа: «Окей, Цивил, отвори се». Овде се споменати сите имиња на политички партии и сите настани поединечно. Се разбира, ова е сепак само кратка верзија од огромниот материјал со кој располагаме, кој се уште се доработува, но од кој еден голем дел е веќе испратен до Државната изборна комисија, како во првиот, така и во вториот, во текот на вториот круг, односно денот на гласање на вториот круг. Затоа, потоа, секако и колешката Мери ќе ви каже, во општата оценка на Цивил стои дека изборниот процес во Република Македонија се карактеризира со голем број случаи на нерегуларности и максимална злоупотреба на јавните ресурси. Придружен е изборниот процес со сериозни слабости на избирачкиот список и структурно насилство на повеќе нивоа кои го нарушија демократскиот процес и работата на институциите во целост. Изборната кампања беше остра и непринципиелна, додека повиците на јавни дебати меѓу учесниците во изборната трка, владеачката партија ги игнорира веќе подолго време, па така и на овие избори. Кампањите започнаа пред законски определениот рок и се водеа агресивно и во голем дел без бирање средства за дискредитација на политичките ривали. Особено остар и дискредитирачки вокабулар се забележува кај владеачката ВМРО-ДПМН. Председателските избори меѓу останатото ги одбележа и повикот на Демократска унија за интеграција ДУИ албанците да ги бойкотираат председателските избори. Етничките теми уште еднаш станаа доминантни во острите настапи на партиските лидери, особено на владините коалициони партнери. Манипулациите и говорот на омраза беа јасно изразени и присутни во провладините медиуми, како и преку социјалните мрежи, каде говорот на омразата, вулгарностите и грубиот речник се карактеристика на медиумски истакнати апологети на политиките на владеачката партија. Притисокот на владеачката партија врз Цивил преку провладините медиуми и во официјалните соопштенија беше силен, крајно неприципиелен и со заканувачки тон. Се нотира и попречувањето и притисоците врз наблюдувачите на Цивил на деновите на гласање во првиот и вториот круг. Проблемите со избирачкиот список се регистрирани буквално во сите општини во Република Македонија во двата круга на изборите. Оваа системска аномалија фрли сериозна сенка на изборниот процес во целина. Проблемите се манифестираа на различни начини. Например, голем е бројот на случаи кога гласачите можеле да гласаат за парламентарнија, ги немало на списокот за председателски и обратно. Голем број извештаи говорат за гласаче кои не се нашле на избирачкиот список.
Еден дел од нив јавуваат дека се нашле на онлайн верзијата на избирачкиот список, но не биле таму кога отишле да гласаат во избирачкото место. Нотирани се бројни случаи каде гласачи кои гласале за парламентарни избори во една општина ги насочуваат да гласаат на председателски во друга општина. Фантомски гласачи и починати лица се откриени и нотирани од наблюдувачите на Цивил и тоа во Кисела вода, Центар, Аеродром, Кисела, Ресен и Охрид. Што се однесува до злоупотребата на јавните ресурси, границата меѓу институциите и партиите беше избришана во потполност. Цивил евидентира невидена злоупотреба на институциите, администрацијата и сите расположливи ресурси во овој период од страна на владеачките партии пред се од ВМРО-ДПМНЕ насекаде низ земјата. Списоци со сигурни гласачи, задолжително присуство на партиски конвенции, агресивна партиска агитација и активизам, евиденција на гласачи на денот на гласањето се само дел од редовните партиски обврски кои вработените во администрацијата на сите нивоа и во текот на целиот изборен процес, вклучително и на деновите на гласање, кога нескриено се кршеше изборниот молк на секаде во земјата. Ни ДУИ како коалиционен партнер во власта не се воздржуваше од ваквата злоупотреба во општините каде живеат албанци. Злоупотребата на јавните ресурси се нотира и од страна на новоформираната ГРОМ во општина Карпош, како и од страна на СДСМ во општина Куманово. Подкуп на гласачи. Речи си, низ целата земја се вршеше подкуп на гласачи. Нашите наблюдувачи известуваат за давање по 500 денари за председателски и 500 денари за парламентарни избори од страна на членови на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа е нотирано во Струмица, Свети Николе, Кочани, Кичево и неколку други општини во првиот круг на гласањето, за што дополнително ќе известиме. На многу места тие биле и организирано превезувани до гласачките места. Забележани се и случаи кога не се давале пари на рака, туку материјални добра, но и ваучери за во продавници. Во Свети Николе, на пример, на подкупените гласачи им се овозможило да испазарат за 2000 денари во маалската продавница. Во текот на кампањата имаше и вработување и ветување за вработување. Наблюдувачи на Цивил го истражија случајот со вработувањата во Југохром пред самите избори. Вработените во овој комбинат ни тврдат дека се под силен притисок да гласаат за владеачката партија. Превоз на гласачи и собирање лични карти е нашето следно видување на дел од изборниот процес и се зборува за тоа дека партиски активисти на ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, ДУИ и ДПА превезуваа гласачи со најразлични превозни средства, вклучувајќи и еден трактор. Возилата во Шуто Оризари беа обележани со партиски симболи на ВМРО-ДПМНЕ. Се нотираат и случаи во кои гласачите биле под различни видови принуда. Лични карти од гласачи биле прибирани од полицијата или од партиски активисти на ВМРО-ДПМНЕ со цел да се обезбеди сигурно гласање во општините Шуто Оризари, Кисела вода, Битола и Струмица. Превоз на гласачи е нотиран и во општините Кичево, Ресен, Старонагоричане, Радовиш, Велес, Демиркапија, Гевгелија, Свети Николе, Кочани, Аеродром и Гази Баба. Во Аеродром и Гази Баба забележани се колони од по 20 и повеќе возила, полни со гласачи. Јас тука би направил една пауза, бидејќи особено темата која доаѓа на ред ја истражи мојата колешка Мери, а таа е со кодното име Пустец. Да, она што даде посебен белек на овие избори, исто како и на минатогодишните, се гласачите од Пустец Албанија, за кои што се јавија сериозни сумнежи дека во овој изборен циклус гласа на две места, и во Тирана, и во Македонија, во Скопје, каде што бидејќи поседуваат две лични карти и од двете држави. Иако ги имаше на списокот на лица кои што имаа државјанство од Албанија и беа во тамошниот избирачки список, овие лица дојдоа и во Скопје со организиран превоз, барем така кажува податоците од теренот. Цивил располага и со фотографии од две возила кои што вршеа превоз на гласачите од Пустец. Овие гласачи беа забележани на повеќе места. Ова најмногу се случуваше во
избирачкото место бир 2849 во центар, каде што се појави гласач од Пустас да гласа со веќе обојени палци и на двете раце. Ова беше било реагирано од страна на избирачкиот одмор, меѓутоа гласачот со бегање го напуштил местото. Исто ваков случај имавме уште еден, значи кога лица со обојени палци на двете раце се убеди трет пат да гласи, му беше дозволено. Значи, кај дел од овие лица беше регистриран и организиран превоз на гласачи, како што рековме. Гласачи од Пустец беа регистрирани и евидентирани на повеќе места, значи во Ресен, во Бутел, во Центар, Кисела вода, Кичево и Аеродром. Дел од овие лица со организиран превоз беа донесени во Ресен, а потоа беа распределувани со автомобили низ повеќе гласачки места. Исто така комбето, жолтото комбе кое што беше сликано, значи најпрво беше паркирано во Бутел, а потоа гласачите беа распределени во Аеродром и на други места, што значи дека стануваше збор за целосно организирано носење на гласачи кои што реално немаат живеалиште во Македонија, а се пријавени дека живеат тука. Ова мислам дека го докажавме и преку видео снимки, каде што овие лица беа евидентирани дека живеат на одредена адреса, меѓутоа кога се упативме на тие адреси, луѓето ниту знаеа, ниту пак некои влезови не постоеа. Значи тоа е видео материјал кој што беше презентиран во јавноста. Тука доаѓаме до ДИК, бидејќи целиот овој материјал беше предаден до Државната изборна комисија, која што изјави дека нема да ги разгледа нерегуларностите и забелешките кои што ги испрати на владината цивилна денот на изборите. Јас ќе цитирам изјавата на председателот на ДИК Никола Рилковски, кој рече: «Ние вашите забелешки ги сметаме за информации и не можеме да одлучуваме ништо по нив». Од невладината цивил добивме голем број забелешки, но тоа за нас е доставување материјал од информативен карактер. Тоа не се податоци од кои ние конкретно ќе одлучуваме, ние само ќе одлучуваме за тоа што ќе го добиеме како официјален податок од приговорите. Подпредседателот на ДИК Субхи Јакупи за цивил медија изјави дека цивил не е активно и во изборите и дека само политичките партии можат да ги користат забелешките на кои цивил укажува. Инаку цивил поднесе 250 случаи на нерегуларности на денот на гласањето. Две забелешки извештај за нерегуларности беа поднесени до ДИК во текот на предизборната кампања, односно еден ден по денот на гласањето во првиот круг на нерегуларностите. Со други зборови, сите овие информации до кои дојде цивил и сите забелешки од страна на граѓаните ќе бидат земени само како информација, но не и како представка. Во однос на ДИК, јас имам уште нешто да кажам по однос на работата и транспарентноста и легитимноста на извештаите кои што можеме ги видиме. Во текот на вчерашниот ден, доцна вечерта, се појавија податоци околу општината Аеродром, каде што се појави дупка од 20.000 гласачи на официјалната веб страница на ДИК, односно беше објавено дека процентот на излезност е околу 99%, со регистрирани 63.818 гласачи. За оваа дупка од ДИК се уште немаме повратни информации и образложение зошто се јави, ако се обидовме да добиеме одговор. Веднаш по час и половина откако се појави оваа информација, податоците на веб страната на ДИК наеднаш беа сменети и сега фигурира дека гласале 43.818 гласачи, значи 20.000, што комплетно ја менува сликата за излезеноста, процентот на излезеност. Од тие причини сметаме дека е недозволиво да се игра со бројките, ова се официјални бројки на Државната изборна комисија, и дека ДИК треба конечно да излезе со целосна и обшта слика и точни податоци за излезеноста, бројот на гласачите на важечките и неважечките ливчиња, со цел да се добие комплетна слика за оно што се случуваше на изборниот ден. Жабир ќе продолжи со останатите нерегуларно. Да, но во прилично скратена верзија, впрочем, како краток коментар, тешко дека ќе добиеме навистина конкретна и детална слика за сите нерегуларности кои се случуваа. Да ве подсетам, цивил само со 113 наблюдувачки и наблюдувачи во Македонија успеа да дојде до огромна бројка нерегуларности и да ги нотира истите во над 260 извештај кои пристигнаа до нас. Секако, кога би бил тој број поголем, на вистина
бројот на извештаи и нерегуларности би бил неспоредливо поголем од ова што тука го имаме како материјал. Само да споменам дека беа забележани голем број случаи на незаконско однесување на членовите на избирачкиот одбор. Читањето на глас, на името при идентификацијата на гласачот, што е забрането со закон, да подсетиме, стана речиси вообичаена пракса на секаде во земјата. Во Студеничани, например, на лицата кои биле пријавени дека се болни на денот на кога гласаа болни и изнемоштени, членовите на комисијата им носеле само листа на парламентарни избори. Кога барале да гласаат и за председателските избори, членовите на избирачкиот одбор им одговарале дека тие избори не се битни. Во село Опаја на еден гласач му било кажано, и тоа од страна на член на избирачкиот одбор, дека ќе зажали за тоа што гласал и за председателски кандидат и покрај тоа што го убедувале да не го прави тоа. Во селото Нераште воопшто не се користел фломастерот за одбележување. На едно избирачко место во Велес, по интервенција на председателката на избирачкиот одбор, сите членови на одборот го подпишале записникот уште во 9 часот наутро. Јавното гласање се забележува во низа избирачки места, и тоа во Битола, Обштина Ѓорче Петров, Студеничани и така натаму. Ќе добиете повеќе детали во извештајот, додека семејното и групното гласање го забележуваме во 37 избирачки места, и тоа во Карпош, Куманово, Градско, Велес, Студеничани, Демир Капија, Ресен, Шуто Оризари, Кичево, Чаир, Битола, Кочани, Прилеп, Ранковце, Гевгелија, Арачиново, Демир Хисар, Пробиштип и така натаму. Еден гласач, например, во Студеничани на избирачкото место 23-46 извадил 7 лични карти, дадени му се 7 избирачки гласачки ливчиња и на сите непречено гласал. Во Радовиш едно лице гласало за најмалку 30 граѓани кои предходно се пријавиле како неписмени. Избирачкиот одбор го дозволил тоа. Насилството исто така беше присутно како латентна закана во текот на целиот изборен процес, но во повеќе наврати се регистрира и во неговата најдиректна форма. Такви се случаите на нападот на коалициониот партнер во владата Амди Байрам врз подпредседателката на опозицијската СДСМ Радмила Шекеринска на првиот круг на 13 април внатре во основното училиште Браќа Рамис Хамид каде што се гласало, како и физичкиот напад на активисти на ВМРО-ДПМН врз активистите кои биле во придружба на председателскиот кандидат Стево Пендаровски во текот на изборната кампања на 16 април во населба Лисиче, во аеродром. Во текот на изборниот процес и на самите денови на гласање се регистрираа тепачки меѓупартиски активисти во Пласница, Струмица, Куманово, Љубанци, село Брњарци, Радишани и Гази Баба. Особено симптоматичен инцидент беше тепачката во Радишани на 13 април. Таму активисти на ВМРО-ДПМН физички нападнаа едно семејство на албанци во очигледен случај на насилство од омраза. Во овој инцидент полицијата не реагираше навремено. Има неколку случаи на приведување и задржување во полициска станица, и тоа во Куманово, на градоначалникот Зоран Дамјановски и неколку активисти на СДСМ, како и кандидатот за пратеник на Народното движење на Македонија Саша Ивановски, кој бил приведен заради кршење на изборниот МОК. Гласањето на затвореници исто така беше посебна приказна, објавивме во неколку наврати на нашата веб страница и беше проследено со низа нерегуларности и подкуп, како и притисоци врз затворениците да гласаат за ВМРО-ДПМН, а како награда добивале сапун, 2 обланди и по 2 брича. Ова се забележува во Шуто Оризари и во Прилеп, како и во други затвори, а во двата затвори што ги спомнав, исто така е забележано отсуство на затворениците од избирачкиот список, со што им било ускратено гласачкото право. Кршењето на изборниот МОК беше такво што не се забележа, практично не се забележа
изборен молк, бидејќи агитирањето и пропагандата, притисоците врз гласачите беше непрекинато во цело, за цело време, вклучувајќи ги и деновите на гласање, односно денот пред гласачкиот ден на изборниот молк. Зголемено присуство на полицијата, забележуваме пред избирачките места или внатре во избирачките места, што упатува, барем за нас, на тензичност и недостаток на демократска атмосфера. Таквото присуство на полицијата на секаде, некаде и со специјални единици и со оклопни возила, е вознемирувачко за гласачите, а оваа состојба предизвикува тензија во текот на целиот изборен ден, особено на денот на гласањето на 27 април. Зголемено присуство на полицијата се нотира во Струмица, Тетово, Битола, Бутел, Центар, Чаир, Аеродром, Арачиново. Присуството на вооружени полицајци внатре во избирачкото место се нотира во Штип, Демир Капија, Карпош, Аеродром, Чаир и Битола. За прв пат во овие избори наблюдувачите на Цивил бележат уште една многу сериозна нерегуларност поврзана со злоупотреба на деца, односно малолетници. На избирачкото место 0337 во Гевгелија се забележани малолетници кои гласале. Инаку, децата и младите беа систематски злоупотребени во текот на целата изборна кампања, масовно ги испраќаа по градови за да присуствуваат на партиски митинзи и конвенции, и тоа во време предвидено за престој во училиште. На социјалните мрежи децата и младите се појавуваа накитени со партиски обележија. На партиските активности на теренот, децата и младите беа знаменосци. Ова особено беше забележливо во партиските настапи на ВМРО, ДПМН и ДПА, додека малолетници со маици и други партиски обележија може да се забележат кај ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДПА и ДУИ. Значи, без исклучок на четирите големи партии. Проблемите со маркерот веќе ги знаете и за нив во голем дел известувавме. На крај ќе завршам со попречувањето на наблюдувачите на Цивил. Тоа се нотира во вкупно 21 случај на 13 и на 27 април. Попречувањето подразбираше недозволување за присуство, односно за наблюдување, легитимирање, навреди и два случаи на обид за физички напад во општините Шутор, Ризари и во Струмица врз наши наблюдувачи. Во случајот со Струмица, иако е побарана, била одбиена полициска асистенција. Државната изборна комисија не се произлезе ни по представката на Цивил за попречување на нашите наблюдувачи. Толку од мене, повелете со прашање. Последни вакви нерегуларности се бројни. Но што понатаму, например, вие најдувате на, условно кажано, почница при Државната изборна комисија, вели тоа се само информација, не представ. Знаете што, законот е малку двосмислен. Тој предвидува можност за поединци да поднесат представка и тоа не е, барем од она што јас го разбирам во законот, не е доволно доречено. Самите представници на Државната изборна комисија ви кажуваат дека тоа што ние го доставуваме ќе го сметаат за информација. Тоа исто така не ми е јасно мене лично, што подразбира тоа ако нешто прифатите како информација, а не како представка. Имено, според овие цитати кои ги слушнавме пред малку, Државната изборна комисија за релевантни ги зема само представките од политичките партии. Јас, колку што знам, представки од политичките партии се поднесени, тоа во голем број, бидејќи еден голем дел од нив се карбон копирани и до адресите на Цивил, како информација. Тие предпоставувам дека беа одбиени во најголем дел. Не знам дали нешто се разгледува во овој момент. Да, мислам дека се разгледува, меѓутоа од тоа што ни го извистија, што ни извистија од управниот суд дека сите 20.000 представки што ги имаше поднесено СДСМ, тоа беше, мислам дека минатиот месец беа одбиени. Значи, ако ме прашувате што понатаму или што со овие информации, јас можам да ви кажам дека целава случка и воопшто овие информации што ги слушате, како и однесувањето на провладините медиуми кои се обидуваат на сите можни начини да го дискредитираат наблюдувањето
како на цивил, а така и на другите посредно, бидејќи нашите извештаи се комплементарни на извештаите на други наблюдувачки мисии, односно се само подетални во тој поглед. Зборува за една сериозна системска дисфункција, дека институциите практично не функционираат кога станува збор за владење на правото и за демократскиот процес, наречен избори.